гости на фестивалот Охридско лето. Чест ми е да ви посакам добре дојде на овој посебен настан, промоција на циклусот од 8 книги Димитрија Бужаровски «Творештво и време». Овој настан го организираме во соработка со Факултетот за музичка уметност во Скопје, каде професорот Бужаровски беше дел од наставничкиот кадар, како и негов декан. Фестивалот Охридско лето е дел од богатата професионална дејност на професорот Бужаровски. Тука тој извршувал повеќе функции. Бил председател на Советот на фестивалот, негов селектор и член на правниот комитет на ЕФА. Освен тоа, за мене како диригент, најинтересен е фактот што на Охридско лето се изведени повеќе негови дела, а во најголем дел од нив и самиот учествувал како изведувач. Професорот Бужаровски со Охридско лето почнува да се работува во 1973 година како дел од оркестарот на Македонската филхармонија на пијано во изведбата на Кармина Бурана за отворањето на фестивалот. Потоа, во 1974 година, учествува во организацијата на фестивалот и настапува на отворањето на првото младо Охридско лето, заедно со Милан Фирфов и Стела Слеянска. Во периодот до 1983 година, работи како рецензент на настаните на Охридско лето за весниците Вечер и Нова Македонија. Од 1979 до 1983 година е уредник и водител на првите хроники на фестивалот, емитувани еднаш неделно во текот на целиот фестивал на телевизија Скопје. Од 1987 година е член на Комисијата за музика, а во 1991 и 1992 година е председател на Советот на фестивалот. Во 1994 година професорот е селектор на музичката програма на Охридско лето, а во истата година е заслужен за внесување на фестивалот во Европската асоцијација на фестивали. Од 1997 до 2022 година е избиран ад номинен во тричлениот правен комитет на Европската асоцијација на фестивали. Од многуте негови дела изведени на Охридско лето се издвојуваат изведбата на ораториумот Охрид на отварањето на фестивалот во 1990 година и Радомировиот псалтир на 8 август 2018 година, изведба со која лично се гордам како диригент и која е мој прв настап на фестивалот. Произведбата на барокното концертино со Младинскиот камерен оркестар во 1988 година и изведбите на повеќе циклуси соло песни, љубовни, хумористични, песните за мирот и војната и екопесни во изведба на македонски и странски изведувачи. Ќе си дозволам да кажам дека јас лично добро го познавам професорот Бужаровски и за него можам да кажам дека е сестран музичар, композитор и фасцинантна личност. И самата бев негов студент и се уште ги паметам неговите предавања како едни од најинтересните, дури и најзабавните предавања на факултетот, но сепак полни со информации од кои генерации студенти учеа за музичките форми и за музиката воопшто. Сега, како дел од наставничкиот кадар на факултетот за музичка уметност, се уште ги прераскажувам од неговите предавања на моите студенти. Сето она кое професорот Бужаровски го оставил како печат на фестивалот Охридско лето, за мене придонесува кон одговорноста која ја носам како селектор на фестивалот. Ви благодарам и сега го поканувам деканот на факултетот за музичка уметност професор Зhivko. Почитувани присутни на овој посебен и прекрасен настан, почитуван професор Бужаровски. Огромна е гордоста и задоволството да се стои зад еден ваков редок проект, проект со посебно значење не само за Факултетот за музичка уметност, туку и за целата македонска музичка култура. Во него, како што сигурно ќе истакнат и другите говорници, не се одразува само творичкиот и научниот пат на една од најзначајните личности во современата македонска култура, композиторот, пианистот, научникот, иноваторот во користењето на електронската и компјутерската музика, обштественикот и педагогот Димитрије Бужаровски, туку и цела македонска култура во еден период од повеќе од 6 децени. Во неја Димитрије Бужаровски влегува во далечната 1957 година на 5 годишна возраст како посебен талент во музичкото училиште во Скопје, но и како глумец во филмот «Виза на злото». Затоа, кога Бужаровски пред 2 години предложи ФМО да се појави како издавач на овој проект, ние бевме почестени и со големо задоволство го прифатив. Бужаровски е студент на ФМО во првите генерации на ФМО, дипломира пијано во 1972 и композиција во 1973 година, професор е на ФМО од 1983 година, од 1987 година е вработен, а во период од 1995 до 1999 година
Беше декан, предводејќи ја нашата институција во годините во која таа ќе го доживее својот најголем растеж и меѓународна афирмација. И овој проект на Бужаровски го одразува неговиот ентузијазм и волонтерска работа, што е основна карактеристика на најголемиот дел од сите негови активности. За нив секако најголемиот доказ е непроценливиот огромен културен дигитален архив ИРАМ Бузар, во кој комплементарно се вклучува и овој циклус од 8 книги. Затоа за нас не беше проблем веднаш да го прифатиме проектот, бидејќи тој е изработен како електронско издание и не бараше финансиски средства. Но ова не е прво издание на печатени теориски трудови од професорот Бужаровски, во кој како издавач се јавува факултетот за музичка уметност од Скопје. Во 1989 година Бужаровски преку ФМУ го издава капиталното научно дело «Историја на естетиката на музиката», по кое следат увод во анализата на музичкото дело, од природни до компјутерски звуци и тонови како уредник, англиско-македонскиот речник на технички термини од областта на обработка на звукот и основите на дигиталното архивирање на музиката. Покрај ОФМ издавачи на 10 книги со трудовите од меѓународните научни конференции во организација на ИРАМ, кои исто така ги уреди Димитрије Буzarovski. Сега дозволите ми да им дадам збор на рецензентите Викторија Коларовска-Гмирја и Трена Јорданоска, кои ќе го представат овој автомузиколошки проект. Благодарам, повеќе. Најпрво дозволите ми да го изразам моето огромно задоволство од самиот факт дека денес го промовираме во целост еден капитален труд, проект, животно остварување на навистина уникатна личност во нашата, но и пошироката средина, професор доктор Димитрије Буzarovski. И тоа на денот на неговиот јубилеен роден ден, во рамки на најзначајната уметничка манифестација во Македонија и фестивалот Охридско лето, а во издание на Факултетот за музичка уметност Скопје. Целиот овој склоп на местото, времето, карактерот и содржината на настанот го одразува еден комплексен и комплициран спектар на линии, конекции и контексти во кои овој настан е придружен. Како рецензенти на 8-те книги од овој грандиозен автомузиколошки проект, повеќе пати ја посочувавме неговата уникатност. Навистина, ги знаеме книгите од текот на автобиографиите, како «Мојот живот во уметноста», «Летопис на мојот музички живот», «Мојот пат» и така натаму. Од друга страна, диалозите како Гете Екербан, Стравински Крафт или зборниците на написи обедините со име на еден одреден уметник творесно составени од други, или пак теориско-аналитички текстови на научниците за уметниците. Во ова капитално дело ги имаме сите овие елементи, но од умот, срцето и перото на еден ист автор, кој е и творец, изведувач, и аналитичар, и посматрач, и патеписец, кој умее да биде објективен и субјективен, доловувајќи ги најсубтилните елементи на композиторовата подсвест, кој ги креира и поврзува праи елементите на композиторскиот јазик, и регистрирајќи ги обществените културни настани кои се случувале и се запишани, односно ке бидат запишани во историските хроники. Опфаќајќи ги сите области на своето творештво, авторот не упатува во својата творешка лабораторија, правејќи исцрпна анализа на делата, обемни, сложени и помали поедноставни, акустички, електронски, запишани како нотна партитура и како други форми на фиксирање на музиката. Оној кој ќе се запознава со творештвото на Димитрије Буzarovski, преку книгите ќе стекне темелна представа за обемност и разновидност на неговите творешки интереси, што само по себе е феномен во македонската музичка култура. Од другата страна ќе го запознае по широкиот контекст, почнувајќи од човечкото и творечкото созревање на самиот автор, се до обширната панорама на имиња, настани, случувања, на еден или друг начин поврзани со создавање на тамошно оживување на неговите композиции. Фасцинира и податокот со кој интензитет се создава овие книги. За 2 години, околу 1700 страни, темелен, концентриран текст, паралелно со пишување на огромен број страници на партитурите во програмот Сибелиус. Таков интензитет е својство на авторот, може да се забележи во неговото композиторско творештво и тоа е една од привилегиите на неговата секупна творешка личност. Од теориска гледна точка, аналитичкиот пристап на авторот во книгите е доследен на неговите постулати изнесени во претходните трудови од областта на музички форми, естетика, сонологија и други области. Ги користи и разработува термините и генералните научни концепти со примена кон собственото творештво, откривајќи ги слоевите на делата, прототематските материјали и нивната присутност во неговата музика низ години и децени. Проблемот на толкување на формата на делото, кое може да се одликува со различно поимање во различни периоди, односно да го содржи квалитетот на преодност и многу други суштински прашања од областта на музикологија.
Од културолошка гледна точка, книгите нудат огромен материјал за опружувањето во кој се настанати делата, односно цела лепеза значени настани регистрирани од авторот, меѓу кои и некои позаборавени. Композиторот со своите дела навистина е својовиден гравитацијски центар, околу кој се собира голем број чинители на музичко-уметнички учин за оживувањето на музиката. Изведувачи во помал или поголем број концертните сали и манифестации, многобројни институции, настаните кои служели како повод за создавање на делата, други уметности, образовни установи, градови, земји. Се создава огромна историја и географија на компонирањето и изведбите на вреднувањето на делата од слушната јавност и обичните слушатели. Огромен број имења, називи и соработки, широк спектар прашања од оние кои се однесуваат на учење композиција до иднината на музиката воопшто, високостручни аналитички осврти и духовите анекдоти, човечки сеќавања за путиците и препреките со кои се соочува уметникот независен во секој поглед, кој често пати е многу четворен напред со своите визии, а при тоа не е мотивец романтичар, туку оној кој имеје цврсто и плански да ги оствари за општото добро. Се ова се науги на страниците на книгите. Соочувајќи се со ваквото дело, навистина станува јасно колку е вредна човековата биографија и колку секој човек е посебен богат свет за себе, особено уметник творец, кој сами ги создава световите, но и ги зачува на сите можни начини, и звучно, и дигитално, и вербално. Сакам да му искажам неизмерна благодарност на авторот за укажаната доверба до Факултетот за музичка уметност, неговата матична куќа, каде што беше прв дипломиран студент по композиција, па професор и декан, и на кој му довери да ја издаде ова серија, а таа во многу своји делови следучи за историјата на нашата институција. Исто така и моја лична благодарност до професорот доктор Димитрије Бужаровски, кој ми беше ментор на докторски студии и професор на магистерски, и драг, почитуван колега, педагог и пример лака во живот, за таа чест која ми ја укажа да бидам еден од рецензентите на овие книги и сега ја ви промотам. Могу честитам јубилејниот од родене со желбите за водечно расположение и неисцрпна енергија, а доказ за тоа е овој неверојатен проект, кој воедно е голем научен блок и културно наследство и поука за сегашните и наредните генерации, дека само со голем труд и посветеност ќе оставиш нешто за себе. Ви благодарам. Почитувани, голема е радоста да се биде дел од овој настан и со свој скромен прилог да се искаже почит кон авторот на 8-те книги кои ги промовираме вечерва, почит кон големиот човек и исклучително ценен професор, кон едно од најзначајните имиња на македонски композитори и научници, професор доктор Димитрије Буджаровски. Присуствуваме на промоција на книжевен опус од над 1700 страници, во кој авторот изработува над 170 опуси од своето композиторско творештво, опуси кои во партитурниот материјал се испишани на повеќе илјади на страници, паралелно средувани изминати во 3 години и во периодот во кој се создадени 8-те книги. Овие бројки веќе говорат за тоа со како формат на интелектуалец го делиме просторот и времето и колку можеме да бидеме горди што во нашата средина имаме творец со толку богата ерудиција. Значењето на овој автомузикологски проект станува уште поголемо, кога можеме слободно да речеме дека станува збор за чекор од 8 милји, не само за македонската музичка култура, туку подвиг во творечка смисла, што веројатно ретко се случува и пошироко. Во оваа прилика ќе се осврнеме накратко на главниот повод на нашето собирање, делата преку кој професорот Пожаровски го прави автопортретот. Циклусот книги на професор доктор Димитрије Бужаровски, обединет под заедничкиот наслов Творештво и време, се отвара со книгата посветена на неговите опери, Шекерната приказна и Деспина и Мистер Докс. Ни страниците се среќаваме со многостраните погледи на Бужаровски, чие учество не се задржува само на композиторската работа, туку тоа е и автор на либретото, има удел во режисерската и сценската постановка, диригира, настапува, а некаде и глуми, ги организира, ги промовира и ги продуцира изведбите и за крај целиот творечки процес го заокружува со музикологички труд. Во втората книга Бужаровски ги представува четирите симфонии, Фантазија квазиуна симфонија, Втората симфонија Раѓање на слободата, Техно симфонија и Вокалната симфонија и на крајот е анализата на увертирата. Создавањето на сонатниот циклус, оно што ги обединува овие симфониски дела, е во врвот на неговата композиторска техника и знаење,
и низ анализите дознаваме дека отворањето бунари за црпење понатаму се случило токму преку симфоничкото творештво. Најобемната книга е третата, посветена на девете концерти кои Пожаровски ги создава во период од скоро три децении. Најпрво се создадени трите концерти за синтесајзер и оркестар, барокно концертино, мусургија еклектика и третиот концерт за харпа и синтесајзер. Тие се уникатен запад за периодот во кој се напишани, а и до денес во македонската музичка култура нема други концерти од овој вид. Од концертот за пијано од 1998 година, по кој следат концерто Бросо, нонет концертот, концертот за труба од 2010, војниот концерт и глич рапсодијата, Буџаровски користи материјали преземени од фолклорот или од популярната музика, ги оддалечува од изворната форма и, како што вели, тој прави отстапување и нивна декомпозиција. Со четвртата книга се заокружува представувањето на делата за големи оркестарски состави и големи циклични форми, вкупно 21 опус. Во неа се издвоени трите ораториума «Живееме паметиме», «Охрид» и «Радомировиот псалтир» и двете кантати «Очи» и «Тага за юг». Во петтата, шестата и седмата книга авторот ја разработува камерената музика. Во петтата книга преку шеста дела за пијано, сонатината и трите сонати, All the Dance и 13-те ноктурна, го проследуваме развојот на овој композитор од неговиот почеток, сонатината го бележи опусот број 1, низ периодот од 4 децени во кои се пишувани делата за пијано. Во ова творештво се антиципирани контурите на композиторските постапки кои ќе го карактеризираат неговото творештво до денес. Читателот пред себе има повеќе подрачја на музиката, од хармонијата, музичките форми, инструментацијата и оркестрацијата, преку музичките стилови и композицијата, до цела низа музиколошки и етномузиколошки теми кои се градени во музичката и вон музичката содржина на овие дела. Неслучајно, All the Dance е дефинирана како мини музичка енциклопедија, која авторот ја користи во наставата во различни предмети. И во следните две книги делата се представени хронолошки. Во шестата ги представува 23-те опуса на дела за соло инструменти и помали камерни ансамбли, почнувајќи од водачкиот квартет од 71 година до A Challenge од 2014 година. А седмата книга е за неговите 10 циклуси на соло песни. Хумористични песни за гоце, љубовни, комицки, револуционерни, импресионистички, духовни, песни за мирот и војната, екопесни и свадбени. Осмата книга со која се заокружува овој автомузиколошки опус го опфаќа творештвото за електронски и компјутерски инструменти. Меѓу нив е централното дело на овој опус, балетот Возови од 1984 година. Важно е да се спомене дека во текот на работата врз оваа книга, авторот, меѓу другото, ги пронаоѓа снимките од две исклучително значени електронски дела, Енеадите и балетот Снежана, за кои воопшто и немал сознание дека се зачувани. Дали може да се каже дека систематизацијата на творештвото и неговата презентација како еден вид автомузиколошки труд, публикуван во 8 книги, придонесува за откривање на нови дела во опусот. Во теориска и инструктивна смисла, анализите ги следат теориските постапки од учебникот на професор Божаровски, Увод во анализа на музичкото дело, објавен во 1996 година. Во него структурата на музичкото дело се разгледува низ призма на содржинските материјали, со натамошна разработка низ 7-те планови на музичкото дело и временска организација, односно формата на делото. На крајот на секоја од 8-те книги, авторот ги сумира содржинските материјали, а во анализите со посебни знаци укажува на карактеристични композиторски постапки, модели, протомодели. При тоа тој открива слоеви на делата и нивната длабинска поврзаност која се исклучува во доменот на авторот. Сето е представено со мощен и едноставен јазик, дури и кога се зборува за исклучително сложени процеси, како градење на формалната структура на делата или исполнување на хармонското ткиво. Книгите на професор Божаровски се стремат да изнајдат нова изразна форма во музикологијата, која се реализира во комбинација на повеќе медиуми, што упатува на пошироките достигнувања на современиот поим на музичкото образование, кој се стреми кон интердисциплинарноста и интермедијалноста. Од друга страна, со овие книги авторот се повикува на традициите на поврзување на различните вештини и уметности низ историјата, нешто на што секогаш става акцент во неговите предавања и што е разработено во неговата прва книга «Историјата на естетиката на музиката». Во овој нов милениум, кога акцентот е ставен на тесна специализација,
оние кои владеат за повеќе дисциплини на нивото прикажано во целиот музиколошки и автомузиколошки укус на професорот Божаровски, се чекор понапред и гледаат од подобра позиција и секако тоа се оние кои што предводат. Како што веќе споменавме, овој сеопфатен пристап кон едно творештво е плодоносен и во сумирањето на партитурниот укус. Божаровски паралелно со пишувањето на книгите го средуваше и нотниот материјал, партитурите во ракопис ги препишуваше во дигитален формат, а они е запишани во постари нотни процесори, како професионал композор и мозаик ги префрлаше во актуелниот Сибелиус. Понекогаш самиот автор е изненаден од сознанието и вели, теориските анализи може да влијаат врз промената на творичката перцепција на делото, што во пишувањето на овој циклус книги веќе ми се случи повеќе пати. Циклусот автомузиколошки книги на професор доктор Димитрије Бужаровски нуди сеопфатна визија за талентот и животната филозофија на нивниот автор, овозможува да се осознае подлабокото значење и причините за неговите постапки и во животот и во неговата уметност. Поврзувањето на животните настани со неговото композиторско творештво го прави разбирањето на неговата музика уште поинтересно и послоевито. На крајот, уште еднаш сакам да искажам голема благодарност за честа и привилегијата да се прослети создавањето на овој капитален проект за македонската музичка теориска и музиколошка мисла, да се даде придонес во обликувањето на неговата содржина и конечно, заедно со професорката Викторија Коларовска-Гмирја, да се биде дел од рецензинскиот тандем на 8-те книги на професорот Божаровски. Професоре, честат и вековит да ви е роденденот, а вам, цената публико, благодарен за укажаната чест и вниманието. Браво! Благодарам професорот Божаровски да се обрати. Добра вечер на сите. Много е непогодно да си има роден ден на 8 август. Зашто? Никогаш не можам да го прославам. Затоа овој роден ден денеска, мислам дека ќе биде веројатно една круна во сите родендени во живота што сум ги имал. Прво затоа што тука ми се целото семејство и најблиските пријатели, од една страна. Од друга страна, се поврзува со еден многу важен опус од моето творештво и се одржува во едно место кое за мене има многу символично значење. Значи, јас овде во овој простор имам проведено не знам колку сати, денови и така натака. Уште еден роден ден мој е прославен овде, тогаш не го назначивме, и повторно со Бисера беше организиран 2018 година, тука се изведе Радомировиот псалтир, исто едно многу символично дело во моето творештво и за се што сум, да речам, правил предходно и после тоа, тоа дело беше номинирано и за најголемата награда за композиција од Американски универзитет, така да неговото поставување овде на Охридско лето беше поставено предходно. За мене беше многу значајно и имавме една прекрасна изведба за која навистина и се заблагодарувам на Бисера што навистина направи делото така овде каде прозвучи. И Бисера не само во тој настан, него беше и личноста која што на одреден начин посредуваше и во организацијата на овој настан тука вечерва, така да навистина прво и се заблагодарувам неа за целиот ангажман околу овие настани, но секако на двете институции, најнапред Факултетот за музичка уметност, а потоа и Охридско лето, со кое што видовте, јас навистина сум многу длабоко овој поврзан. Јас нема да зборувам долго, само сакам да се заблагодарам тука на некој од учесниците во овој навистина многу сложен проект, бидејќи се она што ќе го видите понатаму е, мислам, најдобрата илустрација за тоа што е направено во него. Значи, најнапред сакам да се заблагодарам на рецензентките и на колешките Викторија Коларовска-Гмирја и Трена за Јордановска, за рецензиите кои што они се скромни, меѓутоа веќе излегоа во
4 многу значајни меѓународни списанија, од кои што едното е International Review of Sociology and Aesthetics of Music, мислам во кој што многу тешко се влегува со текст. Тие се, мислам, две личности кои што по сите овие години, што беа и децени, многу близко бевме поврзани во соработката, и посебно колешката Јордановска. Таа има огромна заслуга за излегувањето на овие 8 книги, бидејќи ја направи целокупната техничка работа, кој ќе земете колку страници има, а да не кажам колку музички примери има и колку има вони фотографски материјал, партитури, мислам, други документи сканирани и така натака. Тоа не е само мој подвиг, него и нејзин подвиг, бидејќи навистина многу интензивно, многу напорно работеше во сите овие 2 години да дојдеме до овој производ кој што ние веќе го имаме поставено во електронски формат на страницата на архивот и е, може да се презема овој бесплатно. Се разбира, многу е тешко да се биде семејство на композитор и воопшто уметник. Така да тука семејството моје кое што е поминало низ многу перипети, што ги означувало сите изведби, нервози, стресови, подготовки и така натака, така да, мислам, многу ми е драго што вечерва се сите со мене овдека и се дел исто така од овој настав. Но овде има и еден невидлив соработник, а тоа е постдигиталното време. Ова немаше да биде можно пред, дури ни пред 20 години, а не сега. Ние целиот овој проект што го направивме и што го правиме и преку архивот и што поставуваме и овој филм што ќе го видите вечерва е токму еден придонес од таа невидлива дигитална рака која што се повеќе роботски онака ни помага во животот да правиме некои работи што едноставно реков пред неколку децении па обшто не можам да помислам дека јас ќе можам да измонтирам и да спремам материјал, да направам книга, технички да ја уредиме. Мислам, тоа е нешто што мене секогаш ме во сите овие години таа технологија од која почнав да ја користам веќе скоро 4 децении, тоа многу ме импресионираше и таа е резултат, мислам, незиниот резултат е ова што го имаме вечерва овде се. Така што и не само што ќе го имаме вечерва, уште поважно е што ова сето ќе отиде повторно во тој невидлив интернет медиум, ќе можат и понатака и не само сега, него генерации да го кога ќе сакаат да го погледаат и овој настан целиот кој што исто така го снимаме. Така што јас викам во сите овие благодарности и една голема благодарност до технологијата и времето, зашто на вистина беше голема помош и да не беше таа, ние не ќе можевме овој проект воопшто да го реализирам, бидејќи целиот проект е, како што ви е јасно и кажа и предходните соговорници, е комплетно направен на ентузијазам. Значи, од никога не моравме да молиме, ни пари, ни печатење, ни се, едноставно, се поставуваме на интернет, бесплатно ни е поставувањето на интернет, се разбира. Треба сервер, треба работа и сите тие работи. Меѓутоа, тоа е една голема привилегија што можевме ова сето да го направиме, а знаете, јас сум, само да не почнам да зборам, иначе ќе ме влече понатака да кажувам други работи. Еднаш кога зборувавме за архивот со една од Германија, многу позната етномузиколог кој што работеше во Берлинскиот етнографски фонографски институт, кажа, вие имате овоолку успех со вашиот институт, бидејќи не сте институција, бидејќи не ви требаат пари, го работите сето тоа од ентузијазам. И навистина, верувате, сега која бев во Берлин пред 3 години, разбрав дека го затворили институтот.
nije nikoj ne može ne zatvori. Vidjeti, nikoj ne ni otvoril. Sami sme si otvoreni i mislim, ke produžime vaka da работиме i mislim, to je tajnata na našiot uspeh. I sega jas vi predlagam, znači, da je vidime tajnata niz ova video, koji ќе не прошета и niz делата, и niz книгите од овој циклус. Ви благодарам на сите. Thank you.